Ако инфлацијата е увезена, како што власта се правда, зашто таа кај нас е 20, а во земјите од Европската Унија и други земји таа е 10, а кај нас 20%? Праша денеска лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски. И тоа е уште една небулоза. Правдањето на владата е дека таа е увезена. Е како е увезена, ако во Европската Унија таа е просечно 10%, а кај нас е 20? Како е увезена, ако кај нас млекото, лебот, маслото и останатите основни производи бележат зголемени цени на месечно ниво споредено со истите месеци минатата година по 30, 40 па и повеќе проценти. Еве нека ми го објасни некој економист од владата, ако е во еврозоната 10%, кај нас зошто е 20, ако е таа увезена? Ова според Мицковски е доволно за сегашната власт да си замине што побргу, потенцираше опозициониот лидер денеска во Кочани. Ценам дека колку побргу заминат, толку подобро ќе биде и за граѓаните, и за самата Македонија. Не е поентата тие да се задржат таму и не е тоа политички мангуплук на сила да држат, како да кажам, октруирани и окупирани 61 пратеник во парламентот, кога гледат дека државата не оди назад, а граѓаните се се понезадоволни, нека ги отстапат тие позиции. Нас не е власт колку за власт, туку сакаме навистина да ја вратиме Македонија онаму каде што е местото, на победничките патеки. Мицковски денеска одговараше и на други новинарски прашања кои се однесуваа на енергетската криза и управувањето со енергетските ресурси.